празнично издание на Дневникот на регионалната телевизија од Ваха, во него ќе гледате. Православните и католичките верници денеска го слават најголемиот христијански празник Великден, Христовото воскресение. Великден во Охрид го прослави млад брачен пар од Русија кој што одлучија да живеат и работат во Охрид. Тие заодва ги откриваат верските обичаи на Русите за овој празник. Да ја почитуваме и чуваме Република Македонија, рече во својата великденска честитка председателот Ѓорги Иванов. Великденското јајце го символизира животот после смртта. Благодарение на културно-уметничкото друштво Гердан, денеска на градскиот плоштад великденски концерт. Заводот за заштита на спомениците и музеи од Охрид со засилено темпо работи на конзервација на фасади и објекти во Охрид и Струга. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме покрени избор на вести од светот и спортот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележа денешниот ден. Христос воскресна, навистина воскресна. Илјадници верници најрадосната вести ја слушна во Балканскиот Ерусалим. Обичаите за Великден во Македонија и Русија се многу слични, вели млад брачен пар од Русија кој живее во Охрид. Председателските избори во Франција ќе бидат под силно обезбедување. Христос воскресна, навистина воскресна. Православните и католичките верници денеска го слават најголемиот христијански празник Великден, Христовото воскресение, ден кога Исус Христос ја докажал својата божествена моќ и воскреснал од мртвите. Илјадници верници најрадосната вест за христијаните ја дочекаа во Балканскиот Ерусалим со свеки во раците. Тие се помолија за здравје, среќа и благосостојба. За време на дочекот на најрадосната вест за Христовото воскресение имаше засилено полициско присуство околу верските објекти. Во Охрид за празничниот проложен викенд престојуваат илјадници туристи од земјава и од соседството. Со биење на камбаните, традиционалното кршење јајца на полнок и со зборовите Христос воскресна, навистина воскресна, илјадници верници ја дочекаа најрадосната вест за Христовото воскресение во некој од многобројните храмови во Балканскиот Ерусалим. Најмасовно беше на Плаошник, каде охријани и туристите со свеки во раце се помолија за здравје, среќа и благосостојба. Веста за Христовото воскресение ја дочека и градоначалникот Никола Бакрачевски, кој заедно со бројните верници од земјава и странство во црквата Света Богородица Каменско ги проследија сите верски обичаи кои се однесуваат на големиот христијански празник. Видно беше зголеменото присуство на полицијата низ целиот град, а посебно околу црквите. Инаку за најголемиот христијански празник, Охрид блесна во полн сјај. Градот како никогаш претходно е полн со туристи како од Македонија, така и од странство. Сакам на сите христијани да им го честитам овој голем ден, Великден, ден кога символично животот ја победи смртта. Затоа да се радуваме на животот, на сите добрини и убавини што тој не ги носи, изјави денеска председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов, кој што присуствуваше на литургијата по повод Великден во соборниот храм Свети Климент Охридски. Честитам овој голем ден, Великден, ден кога символично животот ја победи смртта, и затоа да се радуваме на животот, да се радуваме на сите добрини и убавини што тој ни ги носи. Во годината кога одбележуваме 50 години од возбуднувањето на Македонската православна црква, Охридска архиепископија, треба да се подсетуваме на сите оние наши обичаи, традиции кои ни овозможиле да обстојуваме низ вековите. И затоа посакувам овие празнични денови да се подсетуваме на сето она што е во наше наследство, да го сакаме, почитуваме и му се радуваме на животот, да го сакаме и почитуваме сето она што го имаме, да ја сакаме, почитуваме и чуваме Република Македонија. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е по повод големиот верски празник Воскресение Христово Великден упати честитка до сите граѓани од христијанска вероисповед, во која што искрено посакуваат добро здравје, благосостојба и духовна радост. Во честитката се вели. Празникот кога се разгласува веста за Христовото воскресение символизира радост, утеха и поука за верниците. Животворен празник кој што е една и единствена основа на христијанскиот живот и христијанската надеж.
надеж за подобар свет, за подобро утре, токму поради тоа. Спокојот, мирот и хармонијата, нека го одбележат денешниот ден и нека заживеат во сите домови. Да ги споделиме овие празнични мигови со нашите најблиски, со нашите роднини, соседи, пријатели. Овие вредности треба да се водилка и одлика на работењето и действувањето на сите во нашето општество. Се вели во честитката од Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН по повод големиот верски празник Воскресение Христово, Великден. И Обштинската организација на СДСМ по повод големиот верски празник Воскресение Христово Великден упати честитка до сите граѓани од христијанска вероисповед. Во честитката се вели. Светлината на Христовото Воскресение е символ на откровението на вистината, спасителка на светот и на човекот. Ова е период кога може би повеќе од било кога сме исправени пред најголемите предизвици како граѓани на овој наш старозамански град, да покажеме здрав разум, храброст и зрелост и цврсто и непоколебливо да застанеме на страната на животот, вистината, правдата, почитта кон различностите, на страната на човековото достоинство што е ослободува душата и обезбедуваат спокоен живот. Во светите празнични денови, посилно од вообичаено, сме посветени на значењето на духовните вредности. Затоа, чествувањето на Велингден ќе засили нашата верба и определба за нивно доследно и целосно почитување. Да ги исполниме и негуваме овие свети универзални должности. На сите охријани кои што го чествуваат Велингден, им пожелуваме срекни празнични денови, поминати во добро здравје и духовен мир, се вели во честитката од Обштинската организација на СДСМ по повод големиот верски празник Воскресение Христово. Великден. Задолжителен празничен декор во сечи и православен христијански дом од денеска се Великденските јајца. Многу е важно преку нив да се пренесе вистинската порака. Христос воскресна, навистина воскресна. Великденското јајце го символизира животот. Великденското јајце го символизира животот, иако е целосно запечатено, сепак од него излегува живот, исто како што Исус Христос воскреснал од гробот. Токму затоа и црквата го прифатила. Не случајно, да речам, црквата го прифатила, бидејќи од јајцето произлегува живот. Иако е целосно запечатено, он никаде нема врата, но сепак од тука произлегува живот. И тој православен обичај црквата го прифатила благочестиво за да ни укаже и на тој начин да речеме кој е всушност значењето и да речем трожествената порака што ни носи овој празник. Вапцувањето Великденски јајца треба да биде во црвена боја, но некогаш вели отец Димче Азиски, парохиски свештеник во црквата Пресвета Богородица Каменско, можеме да ги украсиме и во други бои, но сето тоа како што вели во слава Божја. И што е најважно порачува тој, со разменувањето Великденски јајца треба да ја пренесеме и вистинската порака. Има дечиња се радуваат малци на малци пошареноли, да речам, пошареноли кој бојувај на јајцата, но сепак, оно што е најбитно, оно што е најважно за секој еден православен христијани која го примаме тоа, да речам, тој дар во тоа време, да не заборавиме, да се поздравиме со поздравот Христос воскреси и да одговориме со навистина воскреси. Често слушам како луѓето, често само ќе си ги размениат или ќе речат за многу години. Но всушност најважното од сето тоа е да ја пренесеме пораката, што всушност овој празник ни ја носи, дека тоа е темело на нашата вера. Значи, тоа основата на нашата вера. Христос воскресе, на вистина воскресе. Великденските јајца православните христијани ги вапцуваат на Велики четврток. Се верува дека јајцата бојадисани на овој празник не се расипуваат. Великден во Охрид го дочека и двајца руси, влюбеници во Охрид, Александар Бурдин и неговата сопруга Лейсен Ахмедова. Живеат на релација Охрид-Русија, затоа што многу им се допаѓа Охрид. Тие синоќа, православните христијански обичаи ги извршија во Охридските цркви и вапса и Великденски јајц. Велат, руската и македонската традиција за Великден се многу слични.
Верските обичаи за Великден се многу слични кај православните христијани широм светот. Русија важи за најголемата православна земја и таму пред Великден се одвива шестнеделниот пост, а се бојат и суваат и великденски јајца. Регионалната ОДВА телевизија ги посети Александар Бурдин и неговата сопруга Лейсен Ахмединова, кои се влюбеници во Охрид и колку што им дозволува визниот режим помеѓу Македонија и Русија, остануваат и живеат во Охрид. У нас в Русија начинается все самое с масленица. Во Русија имаме традиција за Великден што започнува на Масленица кога завршува зимата и после тоа започнува големиот пост кога луѓето не јадат 6 недели и во последната недела е најтешко. За овој пост не смее да се јаде се до денот на Великден. Исто така имаме традиција за бојадисување на јајца, готвење на кулиш. Тоа е руска торта која што е блага торта со бомбони и ја спремаме за подарок кога одиме кај пријатели, роднини, кај баби и дедовци. Исто така дава ме подарок од вапцани јајца кога одиме кај пријатели и кога го прославуваме овој празник и се поздравуваме со Христос воскресе. Навистина воскресе. Ова се најпопуларните зборови за прослава на овој празник кај луѓето од православна вера, кои што одат во црква и кои што се молат. Ова е најголемата традиција во Русија. Во Русија, раскажува Ахмединова, се бојадисуваат јајца во различни бои, но сепак доминираат оние вапцани во црвена боја. Ги боиме јајцата во различни бои. Секако најпопуларни се црвените јајца, но исто така правиме и жолти, зелени и сите други летни бои. И вапцуваме во такави каната хохлама техника. Тоа е традиционален руски стил, старомоден, но многу убав. Исто така користиме стикери за јајца, правиме најразлични јајца. Младите руси живеат на релација Охрид-Русија. Така е зашто и двајцата се влюбеници во овој град кој важи за Балкански Ерусалим. Ние живееме на релација Охрид-Русија. Македонија ни се допадна најмногу. Има прекрасна природа, добри луѓе, убава храна која многу ни се допаѓа. Сега сме овде по четврти пат. Можеби ќе останеме да живееме овде и ќе отвориме собствен бизнис. Веќе размислуваме за тоа. Александар Бурдин и Лесен Ахмединова, русите влюбени во Охрид, беа и дел од рекламата што се сними за потребите на Општина Охрид во спотот во кој се презентира традиционалната македонска храна. Традицијата продолжува. По 57 пат жителите на Месокастро на првиот ден од Великден се собраа на игралиштето кај основното училиште Свети Климент Охридски и го одиграа традиционалниот фудбалски натпревар помеѓу постарите и помладите. Резултатот беше во втор план, а по завршувањето на натпреварот сите се собраа околу богатата трпеза подготвена од годинешните кумови. Месокастрани ја продолжија долгогодишната традиција. По 57 пат, денеска на првиот ден од големиот христијански празник Великден, жителите од овој дел на Охрид се собра на игралиштето кај основното училиште Свети Климент Охридски и го одиграа традиционалниот фудбалски натпревар помеѓу постарите и помладите. Здравко Чорбески, еден од поискусните фудбалери, вели дека има голема символика во оваа традиција. Ние почнавме да играме како од бивша Југославија, на една страна навивачите од Звезда, од друга страна на Партизан. А сега веќе почнавме старите, така наречено ние стари фудбалери, со помладите деца. Значи не е битен резултатот. Ви благодарам на ОДВА телевизија што стално не пратите. И Христос воскресе, вистина воскресе, само здрави, живи, весели, благословени од Бога сите граѓани и сите луѓе. За младите на кои допрво останува да ја продолжат традицијата, ова е еден добар начин преку спортот да се дружат со постарите и да научат нешто од нивното искуство. Ова година заедно со Насте Мише, Владе Мише, Ристе Мише и Климент Митрески имавме честа да сме кумови на ова манифестација и навистина во духот на традицијата 57 година поред се одржува оваа значајна манифестација која што се негува на поколение. Надпреварот се игра помеѓу млади и стари и тоа е така традиционално 57 години. Верувам дека ова традиција ќе ја продолжиме ние помладите и ќе оставиме понатаму на нашите деца кои што верувам дека и уште многу годишнини ќе прославуваат на ова значајна манифестација. По завршувањето на надпреварот сите се собра околу богатата трпеза подготвена од годинашните кумови. Сакаме да ја продолжиме, ние младиве не остава на нас, играло веќе долго време, нашите дедовци, татковци и прапрадедовци играле веќе.
и сакаме се ние да на младите да го оставим ова. Традицијата од година во година го привлекува вниманието и на останатите граѓани. Еден од нив е Илија Фарма, кој изрази желба од наредната година да се приклучи кон новото кумство. Големата работа што се дешава во Охрид е велик ден. Овој турнир што се дешава на Свети Климент да се продолжи. Јас прва дојдов овде, видов стари пријатели, другари, гости, да го прошириме ова и станувам покрај новиот кум, се придружувам на кумството. Иако резултатот беше во втор план, сепак годинава победи екипата составена од поискусните жители на Месокастро. Охрид за Великден блиска во полн сјај. Градот е исполнет со домашни и странски туристи. Денеска на првиот ден од овој празник за доброто расположение на гостите се погрижија и играорците од Гердан, кои што на градскиот плоштад го држа и традиционалниот концерт. Играорците од Гердан денеска на градскиот плоштад го одржаа својот традиционален великденски концерт. Покрај охриѓани концертот го следеа и туристите кои допатуваа во градот за великденските празнувања. Се представуваат детските групи на културно-метничкото друштво Гердан со програма адаптирана за нивната возраст. Учествува распеано герданче. Детските групи настапуваат со охридски игри. Премиерно денес по прв пат ќе се игра игрите од Источна Македонија. Малце се возбудени децата. Убавата песна и игра измами многу аплаузи од охриѓани и уште повеќе од гостите. Има доста посетеност од туристи на Охрид и некако оваа година најмасовно е публиката, значи застануваат сите. Интересно е, среќни се сите. Сите се со насмевка на лицето, играчите и публиката. Гледам дека има доста и од околината туристи од Србија, слушнав на бугарски некој зборува, тоа е за нас стварно задоволство. На програмата на концертот беа песни и од Охридскиот, Источниот, но и од останатите краеви на Македонија. Завод за заштита на спомениците и музеи од Охрид со засилено темпо работи на конзервацијата на фасади на објекти во Охрид и Струга. Од таму вела дека активностите се одвиваат согласно утврдената динамика. Секој момент треба да започне конзервацијата на куќата на Владо Малески и галеријата Вангел Коджоман во Струга, најавува директорката на Заводот за заштита на спомениците на културата и музеот Охрид Тања Паскали Бунташеска. Тендерските постапки се веќе завршени, по добивање на потребното конзерваторско одобрение ќе отпочнеме со нивна реализација. Во тек се конзерваторските активности на куќата од Люба Блажеска во Струга и тие ќе бидат завршени до крајот на 2017 година. Исто така се продолжи и со конзерваторските активности на куќата од Коле Котуше и овој проект ќе биде завршен до крајот на 2017 година. Се работи моментално и на последната фаза од конзервацијата на фреско живописот на црквата Свети Ѓорги во Струга. Во најскоро време планираме да отпочнат и археолошките истражувања на археолошкиот локалитет Плаошник. Ги чекаме исто така потребните дозволи за да продолжиме со работа. Како што најавува директорката Паскали Бунташеска, веќе се изработени 5 проекти за конзервација на фасади. Изработен е проектот за куќата на Гинекови, изработен е проектот за куќата на Петанови, изработен е проектот за куќата на Хаджиеви. Тоа се објекти во Охрид. Во Струга во тек се конзерваторските активности на фасадата на куќата на Люба Блажеска, кои ќе завршат до крајот на годинава. До крајот на годинава треба да бидат завршени и конзерваторските активности на куќата од Коле Котуш во Охрид. Денеска имавме вистински пролетен ден, но од Управата за хидрометеоролошки работи пристигнува вонредна прогноза. На од вас следува метео. Денес
денеска во Охрид беа измерени 18 степени Целзиусови, но метролозите најавуваат заладување за неколку степени во следнава недела. Променливо и облачно време од попладневните часови ќе биде проследено со се почеста појава на нестабилни со поројни врнежи од дожд и со појава на грмежи особено на југ и на исток и ќе дува умерен југозападен ветер кој што од попладне ќе се менува во северозападен ветер и кој преку ноќта повремено ќе се засилува. Максималната температура ќе биде во интервалот од 17 до 24 степени Целзиусови, се вели во вонредната временска прогноза од Управата за хидрометеоролошки работи. Како што информираат оттаму, од попладне ќе започне и позначителна промена на времето, а ќе трае и преку ноќта. Поради премин на влажен бран од север проследен со повремено поројни врнежи од дошто, особено во северозападните и источните делови од земјава. На повисоките планини, особено на северозапад, ќе има и појава на повремен снег. Ќе има и ретки појави на грмеж, денес повеќе кон југоистока, утре на југозапад. Повремено засилен северен ветер ќе дува и преку ноќта и во текот на утрешниот ден, што ќе предизвика утре значително опаѓање на температурата. Од вторник ќе дува јужен ветер со краткотрајно покачување на температурите, а потоа во ноќта кон четврток нов и значително постуден бран ќе донесе нови врнежи, засилен ветер и повремен снег на планините, особено на север и северозапад. Почитувани на регионалната телевизија Одва, го следевте празничното издание на Дневникот. Ви благодариме за вниманието. Пријатно.